Изминативе 3-4 години ние имавме и вонредни ревизии, и инспекции, и финансова полиција. Постојано документацијата на МКЦ беше чешлана од сите страни. Никогаш немало вакво нешто. Праксата била, кога ќе дојде ревизија, си бара просторија во која ќе си работи непречено и ќе си ја проверува документацијата која што им е потребна. Но никогаш досега на вработените не им биле одземени клучевите од нивните собствени канцелари. Колегите велат дека некој од нив воопшто не е дошле предходно, но не можам да коментирам кои се, што се и во која функција се дојдени.